Почитувани гледачи, сите вие кои што се наоѓате на фреквенцијата на телевизија Орбис, поздрав до вас. Вториот дел од Пелагонија на Дланка ни е резервиран за гостин во студио. Денешни мои, а и ваши гости се виновниците, во наводници виновници, кои што го организираат настанот по повод 5 јуни, меѓународниот ден за заштита на животната средина. Денешни мои гости се Марија Стевановска, представник од Сдруженијето на граѓани Биосфера и директорот на гимназијата Јосип Броз Тито Кирил Печалев. Добро дојдовте во Пелагонија на Дланка. Драго ми е што можеме да разговараме за еден настан кој што е надвор од случувањата кој што е во последно време ја тресат они настани нашата држава, нешто што е посветено на екологијата, на заштитата на животната средина, ќе се случи утре во нашиот град на площадот Магнолија. Уште еднаш добро дојдовте. Благодарени, добре ве најдовме. Марија, бидејќи Биосфера е здружение кој што години наназад и некако стана препознатливо и всушност и тоа е емисијата, кој што, работа која што е поврзана со екологијата и бројни настани кои што ги организира, се однесуваат на настани поврзани со екологијата, заштита на животна средина. Утрешниот ден не може да се замисли без некоја активност на ова здружение. Пред да преминеме на самиот настан, што ќе се случува утре, може би накус еве за нашите гледачи, што е 5 јуни, зошто е меѓународен ден за заштита на животната средина. Точно така, пред се сакам да се заблагодарам што повторно сум гостин во вашата емисија, ми е драго. Значи телевизија Орбис е верен на следител на нашите активности, се надевам дека ние ќе ја унапредиме, ќе ја зајакнеме нашата соработка и за следните години, нормално и за генерациите кои доаѓаат. Ке направам една кратка ретроспектива, значи Биосфера не го одбележува само денот на планетата Земја или денот на биолошката разновидност, туку Биосфера ги одбележува сите значајни датуми кои што се поврзани со екологијата. Значи ние делуваме глобално, усогласено со конвенциите и правата кои ги имат донесено меѓународните заедници. Значи, ако 23 април беше денот на планетата Земја, кога 176 општини и држави во светот го прославија тој ден, вклучувајќи општина Битола, значи општина Битола повторно се вклучува во тие меѓународни датуми, го обележува денот на планетата Земја. Сите знаеме дека живееме во една високо развиена технологија во ера кога екологијата и економијата не одат заедно, а свесноста кај луѓето некако се намалува. Ние сме тие што треба да делуваме да се променат нашите навики и начини на искористување на ограничените природни ресурси кои од ден на ден се намалуваат. Ако за скоро станеме и 7 милиарди жители на планетата Земја, тогаш треба да сме свесни дека нито еден закон нема да ни го реши нашиот проблем, туку треба да се го решиме ние самите, а тоа е дека треба да имаме еднаков третман до основните ресурси како што е здрава животна средина, квалитетен воздух и квалитетна вода за пиење. Кога разговараме за подигнување на свеста, и тогаш секогаш се почнува од најмалите, од најмалата возраст, од децата и се продолжува понатаму во најпрвим во воспитно образовниот процес, понатаму и пошироко каде што ќе се усмера децата. Директоре, како вие успевате да ги вклучите учениците од вашата гимназија во вакви активности и да действувате на нив подигнувајќи ја свеста за заштита на животната средина? Кај нас децата се во повозрастни години, така да овие навики за одржување и за заштита на животната средина треба да се стекнуваат уште од најмали нозе, што значи уште од основно, а всушност тоа треба уште во самото семејство да се има навики за заштита на животната средина, бидејќи ние без, ако нема една равнотежа во животната средина, знаете дека што настани некое нарушување, па на и еден фактор да е, тогаш тоа повлекува ланец на промени. Нашите деца во средно школо со најразлични активности ги ангажираме за зачувување на животната средина. Така, еве, пред некое време кај нас поставија контейнери од комуналец, кои што се за сепарација на отпад, како што е се контейнерите за пластика и хартија. Така да децата со тоа стекнуваат навика дека тие не треба да ги мешат органско со неорганско ѓубре.
Значи тоа е еден мал дел за стекнување на навики за, за животната средина. Покрај тоа, од 2008 година влезе во наставната програма во училиштата и еден нов проект, тоа е едукација, еколошка едукација во македонскиот обработствен процес. Така да, ние сме вклучени како училиште во тој проект, а во почетокот беа пилот училишта, неколку училишта, а потоа во таа програма влегоа сите училишта и суштината беше на тој проект да се направат проекти кои што, со кои што училиштата ќе имат еден надпреварувачки дух во врска со заштитата на животната средина, а ние, како едно од пионерите на спроведување на таа програма, први го освоивме тоа зелено знаме, кое што е врв на секој училиште во спроведување на различни активности за заштита на животната средина. А во контекст на тоа, можам да кажам, ние имавме еден проект за заштеда на водата, кој, со кој што го освоивме тоа зелено знаме. А како ги прифаќаат обврските средношколците, затоа што со помала возраст деца полесно да се работи, меѓутоа сега еве тие се веќе растат децата, малку се бунтовни, некогаш сакат и некои други надвор од активностите, нешто друго да направат понивно, меѓутоа успевате ли еве да ги споите некако оние потреби, она што треба да се реализира во проектот, од друга страна, дали креативноста на децата, ја учениците ја користите за овие проекти да бидат поуспешни? Па можам да кажам дека децата кои што доаѓаат во средно веќе се стекнати со одредени навики за како да ја заштитат средината, односно за нефрлање отпад во училишниот круг, значи се знае кај треба да се фрла отпадот, имаме контейнери и еве корпи за фрлање на отпадот. Значи тоа е едно основна особина на секој човек кој што има чувство за да не ја загадува средината. Децата и тие, да речеме, имаме со различни навики. Некој знаат да секој бидат и бунтовни младите, како да не ја со него проблем? Бунтовноста е сосем друго, а чувството за чиста средина е друго. Значи, успевате свеста сепак на ниво да се одржува и децата, на вистина, да го покажат тоа што умеат да го деца, спроведат. Оние деца кои што веќе имат повеќето таква навика, кон нив се приклучуваат и останатите деца и веќе представува еден вид на страм ако не се придржува на тие, на тој кодекс на однесување. Значи сепак сте успеали во она што го правите, она што се апелира за постојано подигнување на свеста во заштитата на животната средина, кај вас може да се забележат резултати и дека децата надвор од наставната програма сепак се совесни и знаат како да се однесуваат. Да, совесни, дури и инициативата е нивна за одредени проекти кои што се во контекст на темата која што се дебатира денес. Еве, да дојдиме и до она што ќе се случува утре. Марија, што ќе се случува утре и од колку часот, како е планиран настанат? Значи, утре на градскиот плоштад Магнолија од 20 часот и 30 минути ќе настапат средношколци од гимназијата Јосиф Броз Тито, нормално со нивото на нивната возраст. Ние се ги усогласивме и наставните содржини и забавните содржини кои ќе бидат презентирани лично пред граѓаните на општина Битола и пошироко од другите посетители кои ќе не угостат со нивното присуство. Значи ќе настапат две средношколски групи, Food Fetish и Malibu, малку така екзотични имиња имаат и тоа ми е особена така позитивна карактеристика кај младите дека излегуваат од тие шаблони на стереотипизација. Значи ќе имаме настан, ќе имаме дружење, ќе имаме забава, ќе имаме пеење. Нормално ќе биде во името на животната средина, значи ќе биде се зелено. Ќе има и некои еколошки пораки? Нормално, без тоа нема да поминиме, меѓутоа тие ќе ги оставиме утре, нема да ги презентираме денес, за да биде настанот попримамлив. Директоре, предпоставувам дека се гордеете затоа што учениците кои што ќе земат учество во утрешниот настан ќе прикажат нешто друго надвор од наставната програма, еве рековме свирење, пеење и сите тие други активности кои што ги имате испланирано. Како прифатија учениците кога им предложите за
да бидат вклучени во утрешниот настан? Па, можам да кажам дека учениците за било која активност, за било која иницијатива, дали било заштита на животна средина или било некој друг проект, значи се максимално вклучени и заинтересирани за било кој настан што може да учествува нашето училиште со наши ученици. Тоа се ученици кои што постојано се занимаваат со тоа хоби име или специјално за овој настан се подготвува? Овие ученици кои што ќе земат учество на утрешниот настан, тие постојано се занимаваат, односно можам да кажам хоби, бидејќи не име се уште професија, бидејќи тие се ученици се уште. Меѓутоа, со музика се занимаваат од помали нозе, значи тие уште од основно се занимавале и веќе во средно продолжиле, така да тие, што можам едноставно да кажам, со душа чекат некој настан да се случи за да можат тие да покажат што зна. Така, токму така, но вистина тоа предпоставувам дека е гордост за сите вас како колектив, да, како гимназија. Па, обично ние сме познати по учењето во нашето училиште, дека високи резултати постигнуваме во надпревари по различни наставни предмети, меѓутоа можам да се пофалам дека покрај тоа и во спортот, бевме во една предходна емисија кај вас за спортот, а еве сега можам да се пофалам дека имаме доста активни ученици во областта на музиката. Браво. Споменав мучењето, не можам да не ве запрашам, бидејќи деновиве актуелно екстерното тестирање. Како се одвива тестирањето во вашето училиште? Тестирањето е без проблем, значи непречено. Успеват учениците да се организират, да стигнат да дојдат и на тестирање и да вежбат и за утре да на вистина да излезат во вистинско светло? Бидејќи за овој настан, за утрешниот настан, тие знаја предходно пред, па можам да кажам, една или две недели, така да тие се спремни веќе и денес да почнат, не утре. И плюс то тие си вежбат, бидејќи таа група нивна екзистира подолго време, така да репертуарот веќе си го имат увежбано децата. Не се сомневам во тоа. Марија, годинава ови настан го организирате само со гимназијата Јосиф Броз Тито или ќе има и други вклучени? Значи, утрешниот настан ќе биде само со горната гимназија Јосиф Броз Тито. Меѓутоа, како што напоменав и на почетокот на моето излагање, соработката на биосфера со основните и со средните училишта се зајакнува и се напредува. Значи, пред колку десетина дена, ние го имавме тој голем еко-хепенинг кој се случи во градскиот парк во Битола, каде учество заедува сите основни училишта со еколошките секции. Сега е веќе еден период на крај на учебна година. Биосфера, како и секоја година, се ги подготвува наставните планови програми за тековната нова учебна година, која што ќе стапи од месец септември. Исто така се подготвува и се изработува планот за зоопедагошкиот прирачник кој треба да се имплементира во зоолошката градина. А во тој зоопедагошки прирачник се опфатени тематски наставни содржини за учениците од прво до петто одделение, значи за одделенската наставна категорија на ученици. Значи ли тоа дека ќе имате работно лето? Нормално. Значи тука ќе Битфест, ќе го спомнам, биосфера како и минатите години пак ќе биде присутна во дворот на зоолошката градина. Ќе се направи можда некој краток одмор кога ќе бидат летните одмори, меѓутоа од 1 септември со училишното звонче стапува и училишното еколошко звонче на биосфера во соработка со еколошките секции на основните и на средните училишта. Меѓутоа тука оставаме простор да се вклучат и други група на ентузијасти кои сакат екологијата и животната средина, вклучувајќи ги и студентите и возрастни луѓе, сепак станува за една група каде полето на интерес е разнолико и има простор каде што може да се делува многу корисно и да биде во, се разбира, во корист за сите нас. Значи не само за една категорија каде што ќе имат корист одредени луѓе. Со оглед на тоа што еве во вашата програма имате многу активности, споменавте ентузијазам, каков е интересот на младите, бидејќи нема училиште во денешно време кој што нема еколошка секција, работат и творат во рамките на училиштата, меѓутоа колку тие се подготвени да се вклучат или да се зачленат евентуално во биосфера и да волонтираат? Како што најави директорот на почетокот, значи сите училишта
веќе ги имаат освоени тие еколошки знамења кои треба да се исполнат одредени стандарди за да го има школото тоа еколошко знаме. Децата од мали, значи од предучилишна и основно училишна возраст се подготвени дека тие треба да бидат општествено одговорни кон животната средина и некако знаат кои се нивните обврски и кои се тие настани содржини кои треба да ги реализираат на терен. Биосфера е секогаш отворена за соработка и прием на нови членови, значи ние сме широко градни и така да без разлика на која возрастна група сака да се приклучи, ние сме тука да излеземе во пресред. Најново што сега Биосфера го реализира е со еколошката секција на основното училиште Ѓурги Сугарев. Избројаноста на популацијата на белиот штрк во Пелагонискиот регион, која е доста интересна категорија, каде може да се наблюдува белиот штрк, да се види неговата миграција, да се види неговото размножување, нормално сите тие карактеристики кои се карактеристични баш за него како единка. Кога ќе отпочнете со тој проект? Од утре. Од утре. Каква е заинтересираност така и учениците? Ме интересира затоа што навистина штрковите стана многу актуелни, посебно во општина Кривогаштани. Да, таму веќе и поставија седела. Седела, точно. Значи, сепак да не стане и штркот бренд за Пелагонија. Значи, на 17 мај Биосфера во соработка и со основното училиште Ѓурги Сугарев и со еколошката секција и со Република Албанија, Србија и Црна Гора во Струга на 17 мај го обележавме денот на реката Дрим. Проектот се вика во хармонија со реката Дрим. Исто така имавме една кратка екскурзија каде учениците имаа можност да ги наблюдуваат птиците на Преспанското езеро, блатото на Охридското езеро и птиците на Охридското езеро, меѓутоа од страна на реката Дрим, да. И стварно, навистина беа фасцинирани од цела содржина, цела програма која Биосфера ни им ја понуди. Така да, ова лето... Остана штрковите и тие да се видат. Остана штрковите, меѓутоа остана и најубавиот дел од проектот, летниот камп кој треба да се реализира и во тој летен камп ќе земат учество најмладите, значи учениците. Целта е да се вмрежат, да се зајакнат и пред се да се разменат меѓусебни искуства како тие работат на тие еколошки секси. Меѓутоа, тука останува просторот и за доедукација, доистражувачка, професионализација за менторите, затоа што ќе има посета на многу меѓународни конференции и семинари кои ќе бидат надвор од Република Македонија. Радува фактот што свеста на вистина се малку по малку, меѓутоа сигурно се подкрева и кај поголемите ученици. Директоре во иднина, ќе продолжите со активности од област екологија? Да, бидејќи ова програма која е од Министерството за образование и наука, тоа е еколошката едукација во македонскиот процес на образование, од 2008 наваму, ние секоја година правиме еколошки проекти во врска со ова програма. Јас се надевам дека идниот период ќе биде исто така успешен на полето на екологија, како и овие другите полиња што ги имате, што ги постигнувате и во спортот и во наставната програма. Марија, пред самиот крај од нашиот разговор, еве да ги повикаме сите битолчани да присуствуваат на настанот. Значи, утре во 20 часот и 30 минути нека понесат само со себе едно зелено знаменце, позитивна енергија и многу насмевка и нека се придружат на големиот музички хепенинг кој ќе ни го приредат учениците од гимназијата Јосиф Броз Тито. Јас се надевам дека ќе има доволно позитивна енергија да трае подолго време, да. Затоа што на сите нам ни е потребна малку повеќе позитивна енергија. Значи, да, најмногу ја имаат младите, екологистите ве тука се да направат нешто повеќе за тоа. Мене ми останува само да ви се заблагодарам за вашето гостување во Пелагонија на Дланка. Ви посакувам успешно организиран настан утре. Се надевам дека ќе биде посетен во голем број, граѓаните ќе излезат и помлади и повозрастни сите кои што ја почитуваат екологијата, се разбира утрешниот ден не за заштита на животната средина. Добро сите ние и мали и големи да се подсетиме на значењето на овој ден. Ви благодарам уште еднаш, многу успех понатаму, се гледаме во некоја следна прилика.
А вам, почитувани гледачи, еве покана и од мене да го посетите настанот, меѓутоа ве поканувам да ги следите и содржините на телевизија Орбис. Ви благодарам што и денеска бевте со нас, ви посакувам секое добро со останатите содржини на нашата програма. Довидување.